Стоп за говорот на омраза против жените е пораката што ја упатија од Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ за време на трибина по повод 8 март. Пред присутните во салата се обратија повеќе жени од различни професии, кои порачаа дека жените се силни и успешно се справуваат со сите предизвици во животот. Со големо внимание беше проследен говорот на претседателката на Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ Даниела Рангелова, која порача во иднина да има повеќе јаки и независни жени, повеќе слога и да нема семејно насилство. Рангелова посака повеќе жени претприемнички, подобри услови за жените во текстилната и кожарската индустрија, повеќе жени во политиката, како и повеќе жени советнички и министерки. Размислувајќи на сите овие теми и во пресрет на локалните избори, многу размислувавме како да поттикнеме повеќе жени да има градоначалнички и секако повеќе советнички, иако можеме да се пофалиме дека нашата партија, ВМРО-ДПМНЕ, на чело со претседателот Никола Груевски, во рамки на законските можности ни овозможи да имаме 40% на листите, иако можам да констатирам дека и бројот на листите секако би требало да биде и поголем, значи да го надминеме бројот од 40%. Но едно нешто ме загрижува и мене, а и сите вас. Тоа е говорот на омраза врз жените во општеството. Затоа, денес одлучивме на овој осмомартовски настан по повод празникот на жената, нашето мото да биде едно големо не за говорот на омраза врз жените во општеството, во сите општествени сфери на живеење и воедно да ја подигнеме свеста за улогата на значењето на жената во нашето општество. На настанот свое обраќање имаше и актерката Снежана Коневска Руси. Мили мои, и денес ме прашуваат: „Што си ти, Снешка? Девојка? Мајка? Баба?“ Па јас не одговарам ништо. Многу поети напишале дека ние сме во еден период девојки, девојчиња, мајки, жени, па и баби. Жените пред присутните истакнаа дека Унијата на жени работи со полна пареа и чесно, и дека тие ќе продолжат да се борат против говорот на омраза и ќе се залагаат за рамноправно место на жената во политиката и животот. За да се докажеме во тој дел, имам положен